Невладините во Штип неактивни. Парите наменети за нив оваа година не ги потрошија, информираат од општината. Наместо добри граѓански проекти кои ќе се финансираат од буџетот, тие поднесувале барања единствено за реализација на поситни програмски активности. За жал, многу малку се искористени, бидејќи немавме добиени средства од делот на невладините организации како иницијатива по кои би разгледувале нивните проекти за да се прифатат. Сепак, малиот интерес не влијаеше на плановите на општината кога се планираше буџетот за догодина. Имено, ставка за невладини организации повторно ќе има. Има предвидено 700.000 денари за кои треба тие да поднесат проекти, кои проекти ги утврдува комисиите на Совет и доколку тој проект е бенефит за граѓаните, тогаш се одобруваат средства за користење на овие средства. Годинава што изминува, од општината невладиниот сектор единствено барал бесплатен превоз или користење на некоја од општинските сали. Дали вака ќе биде и наредната година, останува да покаже времето. Пари има, потребни се само добри идеи.